Граѓаните. Вечерва Советот донесе одлука за да се помогне украинскиот народ од војната. Еве да ги соопштиме и заклучоците донесени на вечерашнава седница. Така, денеска на воредна седница, прва во овој состав, на барање на Украинското здружение во Република Северна Македонија, донесовме одлука да општина Кавадарци трансферира средства од 600.000 денари во вид на финансиска помош на Украинското здружение со единствена цел да тоа здружение со тие средства купи потребни намирници кои што се потребни на народот кој што живее во Украина. Исто така се донесе заклучок од комисија, која што и јас сум во комисијата, да од утре разговараме со регионалното здружение при Стопанска комора, со бизнис секторот и нашите производители на територија на општина Кавадарци, кои што ги имаме неколку за вода и за други прехрамбени продукти, да видиме што можеме да успееме во тој дел да направиме дополнителна потреба од намирници и тоа биде испратено за Украина во дел на помош на намирници, прехрамбени производи, за лична хигиена и други производи кои се најнеопходни за украинскиот народ. И нормално, третиот заклучок е повик до населението, што ги имаме отворено линиите во делот и преку Црвен крст, во делот и на другите телекомуникациски оператори, да секој граѓанин кој што може да донира за украинскиот народ со единствена цел за тој народ таму во воена состојба да може полесно да го поминат овие услови. За жал и така сега и ладни услови и една немила ситуација каде што оној што е најмалку виновен, а тоа е народот, сегаш го излекува најдебелиот крај, односно сегаш страда народот при неполитички или политички негодувања. Мене ми е стварно жал за тој целокупен народ кој што живее на таа територија и мислам дека што побрзо заврши овие недоразбирања и заврши оваа војна, со единствена цел да народот може да се врати во своите огништа и да како семејства се продолжат по понатамотен тек во нормален соживот со сите сограѓани. Еве, кој ќе биде вашата порака до граѓаните на Кавадарци? На сите граѓани на Кавадарци, на град Кавадарци, сакам да им се заблагодарам од име на Здружение на Украинци во Република Македонија. Многу ни значи било каква помош. Им се обраќам, ја користам оваа прилика да им се обратам на кавадарчани да се приклучат во наша хуманитарна акција за украински народ. Секако се надеваме дека оваа криза нема да трае долго, ама моментално на украинскиот народ, братски народ, му треба било каква помош. Уште еднаш сакам да му се заблагодарам на градоначалник на град Кавадарци. Ја немав никаков сумнев дека општина ќе го прими овој повик сериозно и ќе направи се за да се обезбеди помош и поддршка на украинскиот народ. Живеете во Кавадарци. Што добивате како информација од Украина? Каква е состојбата таму? Секој ден се слушам со мојата фамилија, мој брат и со фамилија и со другари. Мој брат живее во Харков, имам другари во Киев. Состојбата е критична, да речеме едноставно, многу критична и затоа и ја почнеме оваа хуманитарна акција во Македонија, нашето здружение на украинци, пошто стана јасно дека заради ситуацијата, заради тоа што луѓе се заробени во големи гради како Киев и Харков, на луѓе едноставно им снемува продукти, најобични намирници и така натаму. И затоа цел свет, не само Македонија, цел свет веќе се приклучи на таа хуманитарна акција, се собира донации по цел свет и многу ми е мило што Македонија, па поготово и град Кавадарци, исто така ќе придонесе во оваа акција. Жално е што првата воредна седница на Советот на општина Кавадарци во овој состав е токму за овој немил настан. Настан кој, на жалост, го засега светската геополитика. Кавадарци и кавадарчани, тиквешани, вклучително бизнис сектор и граѓани и во изминатиот период, кога имаше вакви елементарни непогоди. Пред се се сеќаваме во претходниот состав за поплавите во Макарска, кога активно се вклучи општина Кавадарци и бизнис секторот во донации. Се надевам дека и во овој пат ќе бидат на висина на задачата. Една голема благодарност до советниците во Советот на општина Кавадарци, најголем дел од нив, значи, што едногласно ги донесевме сите заклучоци, заедно со градоначалникот на општина Кавадарци ги формиравме тие заклучоци и сметам дека ќе оставиме еден крик како наша држава во помошта на украинскиот народ. Се со цел, дај Боже, војната поскоро да заврши, а ние да оставиме еден белег на ова лошо време. Благодарам.